Добар ден и од мене. Елена, веќе ви најави денешната тема од областта на здравството. Во овој шести ден ќе биде ендометриозата, болест која што ја зафаќа исклучиво женската популација. Инаку научно се уште не е познато или се уште не е докажано која е причината која што ја предизвикува оваа болест, меѓутоа статистиките велат дека дури 10% од жените во светот страдаат од оваа болест, а од жените кои што се соочуваат со проблемот на неплодност, 30% од нив веќе ја имаат ендометриозата. На оваа тема денеска разговараме со доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер од клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје. Добар ви ден и добро дојдовте. Благодарам. Споменав денешната тема или можеби болест на модерното време, ендометриоза. Статистиките ги споменав, а научниците велат дека се уште не се познати нели причините за оваа болест. Тука сме за да ги разјасниме сите подобри детали всушност во однос на оваа болест. Меѓутоа за почеток, што е ендометриозата? Ендометриозата медицински дефинирана е практично ендометриум надвор од матката. За полесно да разберат, мислам, луѓето вака поопшто кажано, практично тоа е она очигледното менструално крварење што се манифестира кај жената, што е очигледно за женската популација. Истото тоа се случува на сите оние места каде што ја имаме таа лигавица на матката, која што се лупи во секој циклус, меѓутоа ја имаме на места кај што не е местото практично. Тоа е во стомашната празнина, односно карличниот дел од стомашната празнина, кај што ги зафаќа гениталните органи и цревата. На кој дел од телото вие спомнавте генитални органи, цреви и така натака, меѓутоа јас кога истражував читав дека може да се локализира на поголем број органи всушност во нашето тело. Кои се тие органи кои што најчесто се зафатени од оваа болест? Па сега спомнав значи за карличната практично ендометриоза, каде што се зафатени практично јајниците, јајоводите, површината на матката, потоа предниот и задниот дел на матката каде што се наоѓаат бешиката и дебелото црево. Останатиот дел од дебелите црева, тенките црева може да се најде и вон карлицата, односно повисоко во стомакот. Каде што би предизвикало исто така циклични промени, односно болки, како и менструалниот циклус. Кај некои жени, со оглед на тоа дека ова е женска болест, нели ја зафаќа исклучиво женската популација, симптомите се изразени, меѓутоа има и жени кои што можеби патат или ја имаат оваа болест, а симптоми со години речиси да немаат. Кои се оние првични симптоми, некои иницијални симптоми кои што би требало да ја укажат на секоја жена дека можеби е вистинско време да посети доктор затоа што може да страда токму од ендометриоза? Бидејќи ова состојба се јавува најчесто во добата на жената, во добата на репродукција, значи во таа фаза практично на животот е најизразена и симптомите се значи примерно е болка, која што е најчесто циклична, потоа диспариуни, односно болка при сексуални односи, намалена фертилна способност, односно фертилна способност за забременување. Потоа хронична болка и сето тоа што го нарушува практично квалитетот на жената, на животот на жената. Го споменавте репродуктивниот процес. Дали е може би тоа оној критичен период од периодот од животот на жената кога може да се појави оваа болест и вистина ли е дека границата се поместува, односно дека се случува во поново време се помали и помлади девојчиња да страдаат од оваа болест? Најчесто се диагностицира во оваа доба на жената, практично во репродуктивната доба. Некојаш поминуваат и повеќе години до диагнозата. Меѓутоа, најчесто пациентките се упатуваат на лекар, односно бараат помош заради болката или заради намалената плодност. Односно, неспособност за овакво, неможност да забременат. Така се доаѓа до практично диагнозата. Меѓутоа, појавата на ендометриоза може да биде во пораната возраст и во подоцната возраст, особено ако се користат хормонски препарати кои што се во директна врска со ендометриозата.
Споменав јас во најавата дека конкретни причини за оваа болест не постојат, меѓутоа постојат ли некои ризик фактори кои што може да укажат, некои предиспозиции кои што може да укажат за да се појави ендометриоза кај жените? Има повеќе теории, значи сето останува на теории практично за развој. Ништо не е докажано. Ништо не е докажано дефинитивно за појавата на ендометриозата. Одредени студии кажуваат голема поврзаност за 6 до 9 пати поголем ризик на појава кај прва линија роднини практично во популацијата. Значи тука таа најраспространети се три теории. Таа е теоријата за трансплантација практично. Во текот на менструалниот циклус знаеме дека доаѓа до менструално крварење и тоа исто тоа може да се случува, се одигрува и наназад, практично во обратниот правец, не надвор туку кон натре преку бидејќи тоа е еден систем на практично поврзан на канален и до излевање на оваа менструална крв натре во стомакот. Доведува до вгнездување практично на оваа лигавица, односно ендометриум, и до развој на ендометриозата. Потоа има исто така уште една теорија за трансформирање на клетките, кои што во својот развој се уште не го земале правецот на насоката за развивање, уште може да се конфигурираат. Меѓутоа, механизмот по кој се откочува таа развојна насока не е познат, меѓутоа се развиваат во клетки на ендометриум. Исто така на неа се наврзува и теоријата на индукција, односно дека различни ендогени фактори, односно во телото на организмот, доведуваат до ваква трансформација, генетски теории и така натаму и така натаму. Пред да продолжиме со разговорот, јас би сакала да ги поканам и нашите гледачи. И ова саботно попладне нашите телефонски линии се отворени. Темата јас верувам доволно интересна и заинтригирачка за особено за жените, така што доколку имате било какви прашања во однос на ендометриозата, ова болест на новото модерно време, слободно ви очекувам да ни се јавите и да го прашате нашиот денешен гостин. Јас споменав и вие неплодноста која што е нели поврзана всушност со оваа болест, а јас споменав и во најавата дека дури 30% од жените кои што имаат неплодност, таа иста се должи всушност на ендометриозата. Каква е поврзаноста на оваа болест со неплодноста или неможноста на жените да имаат деца? Бидејќи веќе спомнавме дека е поврзана со практично со трансплантација на нешто што се најави во матката, по ретроградно, по повратен пат кон стомачната шуплина. Докажано е научно дека скоро кај од 70-90% од женската популација практично се случува оваа ретроградна назадно менструално крварење, а што значи процент можноста да се настане ендометриоза е голем, меѓутоа многу поголем кај оние брачни парови со неплодност. Исто така не се знае зашто е тоа така. Меѓутоа и кај интервенциите кои што се изведуваат ендоскопски и други, кај пациентките со проблемот со плодноста, констатирана е дури 40-80% установена ендометриозата. Оваа болест може да се појави кај секоја жена, односно девојка, после првата менструација, но кога истражував за ендометриозата, најдов на информација дека таа исто така може да се појави и во периодот на менопауза кај жените, меѓутоа и после тоа. Како го објаснувате тој момент да жени после периодот на менопауза имаат ендометриоза? После менопаузата се објаснува со тоа што најверојатно пациентката е на хормозаместителна терапија, нели денеска, воколку менопаузата, односно оној периментопозорен период е пропратен со големи нарушувања на практично здравјето на жената, се третира со хормозаместителна терапија. А за развојот на ендометриозата обврзано е присуството на естрогените, односно оној практично цикличен ритм на хормоните во репродуктивното доба што се јавува, па затоа и најверојатно е присутна кај нив. А понатаму, подоцна во
постменопаузалната доба, секогаш мора да се размислува и за можноста за маликно поява на овариумот или на болест. Предходно споменавме кои се некои основни симптоми кои што треба да заради кои што една жена или девојка треба да се упати на кај својот матичен доктор, односно кај својот гинеколог. На кои се начини се диагностицира всушност ендометриозата? Верувам дека процесот на тие прегледи е малку подолготраен, затоа што вие предходно споменавте дека има и жени кои што ги имаат симптомите, има жени кои што воопшто и немаат симптоми, а се носители на оваа болест. Така што кажете ни на какви се прегледи треба да биде подложена жената за да може да се дојде до една точна, прецизна дијагноза дека станува збор за ендометриоза. Најчести симптоми што ги водат до лекар пациентките се практично намалената фертилност, неплодноста, болката како најака причина, болните циклуси менструални, болните сексуални односи. Тоа се причините кои што најчесто ги водат до ординација. И сега, откако ќе дадат во ординација? Клинички испитувања може да се комплетен, значи, гинеколошки преглед, инспекција, мануелен преглед и така натаму, со комплетна увид во генителниот систем, што пружа таков преглед. Потоа може биохемиски анализи да се прават, односно да се зема нивото на маркер CA125. Може да се користат сите достапни за таа проблематика методи на приказ, што ги викаат нели имиџинг процедури, како што е ултрасонографијата, односно ехото, магнетна резонанца и други по потреба. А до дијагнозата дефинитивно се стигнува само по хистолошки пат, односно по докажување на примерок од зафатеното ткиво, односно тоа може да се добие при процедурата на лапароскопија или лапаротомија, што е многу поретка. Го споменавте третманот лапароскопија, што представува истиот и се чувствували булка за време на прегледот. Опишете ни како изгледаите лапароскопскиот преглед. Лапароскопијата е процедура практично хирушка, минимално инвазивна процедура. Бидејќи се работи низ мали отвори на стомакот, а инаку како и секоја оперативна процедура, се изведува во тотална анестезија, така да пациентот ништо не чувствува. Се заспива, се анестезира и потоа се буди по завршената интервенција. Болка нема. Практично добиваме комплетен приказ на расширеността на ендометриозата, сите локуси, па некојаш до некој не може да се стигне, меѓутоа, главно, добиваме генерален приказ кој што може исто така да се сними, односно да се евидентира преку снимање, исто така да се земат примериоци од местата каде што се наоѓа, исто сето тоа да се констатира и на Институтот за патологија. Јас некаде прочитав дека лапароскопијата е најдобрата метода за утврдување на ендометриозата и им е од голема помош на докторите затоа што им помага да утврдат нели до кој степен е развиена болеста и соодветно на тоа каква терапија да дадат. Има вистина во сето ова дека лапароскопскиот преглед ви е од голема помош? Од голема помош е бидејќи како што спомнавме минимално инвазивна процедура. Значи периодот на хоспитализација е краток, периодот на опоравок исто така краток и периоперативниот морбитет исто така све на минимум, како и компликациите од процедурата. Најдобре е, бидејќи сето тоа се гледа зголемено, значи сите промени и малите промени, освен микроскопските нормално, може да се визуализираат. И сето тоа, како што реков, да се докаже на дел од ткивото или од органот кој што ќе се земе практично биоптичен материјал. Како примерок. Се вели дека меѓутоа и ако не се докаже, не ја исклучува, а ако се докаже, се ја потврдува. Се вели дека булката која што една жена која што има ендометриоза, значи булката која што ја чувствува не е само физичка